kratko vašte počasnice o sredbiti u ove dve mesne zajednice. Tak, znači prvo danas se sretnemo sa mesna zajednica, odnosno urbana zajednica Zadrugar. Така како поголема урбана заедница и понова има повеќе работи за допробување и правење, за тоа што има поголем развој во делот на нови град, биурбанизмот и така. Исто тука во Брача Досови, како поцентрална урбана заедница, луѓето си се задоволни, имаат некои ситни мали проблеми и нормално ги слушавме нивните барања. Се договоривме и со Задругар, и со Брача Досови да се видиме во општинска сала со останци, да ги отвориме заедно урбанистичките планови и овие сите проблеми кои што ги имаат они наталожени на метното, да ги разговараме на хартија и односно правилата и урбанистичките планови. Така да мислам дека имаме конструктивен разговор и граѓаните си го оценат она што е нивно и општината кога работи во еден објективен терминолог, да речеме, према граѓаните. Ке има ли буџет за најавените ваши и нивни предлози? Гене, нашите предлози кои ќе ги имаме за наредната година, имаме веќе буџет оформено. Како и секоја година и оваа година оставаме буџет за урбаните местни заедници. Еве, јас само ќе потенцирам дека скоро двојно имаме поголем буџет наредната година од оваа годишен буџет што беше за урбаните заедници. Така да, ако една урбана заедница имала 2 милиона денари, сега ќе има 4 милиона денари. Ова е едно од по централното градско јадро, така наречена Кривата Чешма улица, една од најстаро мало во Кавадарци. Урбанистичкиот план е од 78 година, така да 3 години пред да се родам и јас сами од себе. Тоа е еден стар урбанистички план, кај што има една многу лоша урбанизација и многу лоша изградба со едни стандарди кои што не се денешни стандарди. Во моментот се прави нов детален план и верувате дека имаме вклучени урбанисти и од Министерството за транспорт и врски и од Кавадарци и колеги од другите градови за да најдеме начин како да направиме урбанистички план за ова мало. Дури имаше идеја да го прогласиме ова мало како заштитна зона или како стара чаршија, затоа што по критериуми и по правила никој не може да се направи урбанистички план за да може да влегува и пожарна и брза помош и тие работи. Меѓутоа мислам дека изнајдоа некое си заедничко решение со жителите и со урбанистите со компромис на Министерството за транспорт и врски да не го поминат урбанистичкиот план за да може да функционира граѓаните. Тоа е тоа што сакам да ви кажам дека најстаро мало и улици од карактер кога се одело пешки или се одело со нешто друго, не со коли. Општина Кавадарци е у добра финансиска кондиција. Тоа значи дека оперативните трошкови кои ги имаме и комуналните изградба, редовно си ги подмируваме во врските и си имаме комотни средства за реализација на сметка. Така да немаме проблем во тој дел. Тоа морам да им го кажам на граѓаните, затоа што треба да им кажам дека нивните пари и нашите пари кои што се сливат во општина Кавадарци домаќински се трошат и домаќински стигнуваат на сметка. А ова го правиме од еден аспект да отидеме по урбани заедници да се видиме лично со жителите, пошто и сами знаете дека доколку не се сретнеме со луѓето, некој може да го толкува тоа дека е на поинаков начин преферирано или кажано како да се изработи, така да најдобро е кога се види со луѓето. Општина Кавадарци до крајот на годината ќе заврши со позитива на самата финансиска конструкција, односно на сметка, така да наредната година буџетот ќе го зголемиме малку таргетот за повеќе. Инаку за ваша информација, до сега имаме 210 милиона комунална изградба и буџет, а ланста година е завршена со 160 милиона. Така за 9 месеци ние имаме веќе плюс 50% од ланста година. Овие пари кои што ги располагаме ги имаме, се од намалени трошкови према општината која што ги имала претходно, намалени оперативни трошкови при функционирање. Имаме среќа кога имаме тендери да градежните компании малку подобро се конкурираат, па дарат и пониски цени, нормално го запазиме квалитетот. А исто така морам да потенцирам дека општина Кавадарци оваа година е подобра и со приходите, затоа што подобро ги наплаќаме и оние комунални такси, и такси за пререгистрација, и данок на имот, фирмарини и така. Сами знаете дека имавме нова ажурирана база на данок на имот. Откривме некој околу 30% матични броеви или фирми кои до сега воопшто не плаќале данок. Така да тие средства се тука, граѓански, општински, ќе ги потрошиме добронамерно.